Иако во дел од општините ширум земјава се бележи зголемен број на заболени од грип, граѓаните од четирите општини од крајниот исток засега остануваат имуни на ова сезонско заболување. Најмногу пријавени случаи на заболени од грип засега има во Пехчево. Минатата недела пријавени се осум случаи, а во Берово не е регистриран ниту еден случај, информираат од Центарот за јавно здравје од Пехчево. Во Делчево, како што информираат од Центарот за јавно здравје во Делчево, пријавени се само двајца пациенти со симптоми на ова сезонско заболување, додека во Македонска Каменица пријавен е само еден случај. Тоа е една многу, дури да кажам, за овој период од годината смешна бројка. Секако дека тоа не е веродостојно и бројот на заболените не е можно да биде толкав. Многу лица со полесна клиничка слика не се јавуваат на лекар и така остануваат непријавени. Како најголема превентивна мерка за заштита од сезонскиот грип останува вакцината, а потоа и личната хигиена, миењето на рацете и миењето на сезонското овошје и зеленчук. Превентивните мерки, посебно овие хигиенски мерки, треба да се применуваат построго и ригорозно во училиштата и во детските градинки, каде имаме концентрација на многу лица одеднаш, како и пиење на топли напивки, чаеви, супи, потоа јадење на свежо овошје, зеленчук, консумирање на поголема количина на витамин С. Превентивните и заштитни мерки пак за веќе заболените се изолација во посебни простори кои почесто ќе се проветруваат и консумација на витамини и топли напитки.